Скандалозен скок во кариерата, наместо казна за дипломатскиот гаф со словенечката министерка Фајон, која во МНР беше пречекана со словачко знаме. Македонскиот дипломатски синдикат обвини, фиктивна е приказната на Османи за оставка на директорот на протоколот, бидејќи билетите за Москва се обезбедени уште пред скандалот со Фајон. Министерот Османи демантира дека до вчерашниот шеф на протокол наскоро заминува за Москва, но потврдува дека амбасадорското столче му е доверено на почетокот на годината. Вели се прават дополнителни политички проценки за испраќањето на амбасадор во Русија, но тоа никако не е поврзано со оставката. Уверува, таа е од морални причини. Бидејќи амбасадорот беше без должност, го назначи за директор на протокол и ја обавуваше таа задача до сега. Дента која се случи тој инцидент, иако немаше никаква, повторно ќе кажам, никаква директна одговорност, ми се јави и ми рече под морална одговорност, јас барам да бидам разрешен од позицијата директор. На тврдињата на синдикатот, Османи возврати со контраобвинувања, дека тезите ги пласира само еден човек кој е против дипломатскиот кодекс, а не цела една организација. Изостана објаснување за сомнежите дека дополнителна сенка врз неговата изјава фрла фактот што не постои механизам за оставка на државен службеник. Преку сообштението, синдикатот бара и оставка од Османи. Тој многу добро знае дека оставки може да поднесуваат само функционери, како што е впрочем тој кои се избрани или назначени на определен временски мандат. Службеници никако. Лагата околу наводната оставка да биде уште по-бескрупулозна, споменатиот колега за една недела заминува на амбасадорска позиција во една голема земја, за каде што картите му се извадени уште пред инцидентот со знамињата. Преку кусо сообштение реагираше и опозициската ВМРО-ДПМНЕ. Се поставува прашањето зошто Османија лаже јавноста, неспособноста е длабоко вкоренета во институциите. Како човек кој не разликува знаме може да представува држава? Денешните обвинувања и контраобвинувања доаѓаат две недели по дипломатскиот гаф, а ден по изјавата на Османи дека шефот на протокол во МНР поднел оставка. Словенечката министерка за надворешни работи Тања Фајон наместо со словенечко беше дочекана со словачко знаме од својот колега Бујар Османи.